Време минато златно и неповторливо. Време убаво и сончево. Младост, Белград и рок-н-рол. Младост, све убаво и раздрагано. Светот се врти околу мене, као рингишпил на кој сите пеат и се смеат. Време лудо, ново време. Нови погледи, нови луѓе. Нова музика, нова мода. И на се тоа нешто ново. А што тоа? Дрога. Уф. Зафркнато. Заедно со ЕКВ, Азра и мали милион групи. Ух, жестоко. Стварно да се издржи оваа убавина. Нова, неоткриена. Све е брзо одеднаш. Загреб. Rolling Stones. Фрка до небо 18 година. И Мик Джегер. Стварно хаотично и незамисливо. Урнебес пред тебе се случува, а не си свесен дали е јава или сон. Све се движи као на лента. И одеднаш, оп, бум, трас. Прв шут, прв фикс. Мислев дека влегувам у рај. Моето друштво од школа се спрема за Лондон. А јас со новите другари, пут за исток. Кај што се пее и игра. За Индија, брате. А таму друга планета. Music, peace and love. Све насмејано, весело и распејано. Буквално све насмејано и напушено, као да застанал светот. Али авај, некако све ми беше премногу кратко од оваа дистанца, бидејќи рајот многу брго се претвори во пекло. Техеран. Само 15 дена покасно, светот се сврта околу мене за 360 степени. Мојот пријател го претвори својот нов сејко во сол. Наравно го тресна од земја, бидејќи ја загубил дрогата и настанува општ хаос во хотелот околу нас. Техеран, дрога, смрт, еколот почна.